За основач на новата природна наука се смета Галилео Галилеј, роден 1564, живеел до 1642 година, математичар, физичар, астроном. До заклучоците во природните науки доаѓал со набљудување, точно опишување и експерименти, а се служел и со нови инструменти, на пример дурбини, телескопи. Теоријата за две вистини на Галилеј вели: разумот не може да суди за верските прашања, но ни теологијата не е надлежна за истражувањата во природата. Темелите на модерната политичка наука ги постави Николо Макијавели. Роден 1469, живеел до 1527 година. Историчар, државен службеник и дипломат. Неговото прочуено дело е „Владетел“ и во него пишува за власта, како до неа, како да се задржи и владее. Според Макијавели, за успешно владеење добри се сите средства, да ги употребува законите, но и да употребува насилство. Сликата на искусен државник за Макијавели би била: дрзок при освојување на власта, да ги уништи противниците, дури и потенцијалните, и да внимава да ја сочува власта. Прочуената мисла на Макијавели е: „Целта ги оправдува средствата.“ Поимот макијавелизам е ознака за политичка итрина, насилства и мимикрија.